Здраво се, вклучувам, повторно зборувам за теми поврзани со денешниот датум, 4 април, а тоа се Светскиот ден на студентите и роденденот на НАТО. Јас и претходно кога зборував и ова и претходните години кажав дека постојат повеќе датуми, мислам дека се три во година, во календарската година, за Светскиот ден на студентите и тие се одбележуваат, слават рамноправно. Студентите се значен двигател за секое едно општество, тие знаат да, тие се во состојба да срушат влади, сите знаеме што значат студентските протести во 1968 година. И колку се важни студентите за напредокот на секоја една држава. Тие по дипломирањето можат напред да продолжат да развиваат науки, што треба да го прават тоа, да градат кариера и да се усовршуваат и слично. Не значи дека треба целото ова да го злоупотребуваат. На 4 април 1949 година е формиран НАТО во Соединетите Американски Држави, Вашингтон, и тоа е првиот главен град на НАТО, потоа во Белгија, во Брисел. Во него сме 32 држави до сега. Се надеваме дека тој број нагло ќе расте. Од два континента, Северна Америка и Европа. И ние сме веќе 6 години членка на НАТО, полноправна, посекуваме да ни се множат. ООН, НАТО, ЕУ, секоја евроатлантска иницијатива треба да поддржуваме империјалистички да се шири, посебно кон така наречениот Исток. Поддржуваме евроатлантски вредности, глобализација, капитализам и слично. И поаѓам од девизата „Цел свет во НАТО, цела Европа во ЕУ“. Затоа јас велам: „НАТО, НАТО, НАТО, ти си наше злато.“ До нареден пат, поздрав!